Утрово на состанокот на Комисијата за заразни болести се разговараше за нов пакет на рестриктивни мерки. Нивниот предлог кој ќе го препорачаат до владата е во периодот од 18 декември до 21 јануари. Една од најважните предлог мерки е угостителските објекти да се затвораат во 18 часот, наместо до 21 часот како што беше досега. Останува на сила забраната за јавни собири на јавни места и се апелира до единиците за локалната самоуправа да го засилат надзорот за почитување и спроведување на оваа мерка. Во престојниот период Комисијата за заразни болести препорачува забрана за групирање по плоштади за дочек и прослава на Новата година, како и секаков вид на собири во периодот за празниците. Комисијата ќе достави и препорака за групирање во станови за престојните празници, односно укажува да се почитуваат препораките за собири во домовите. На хотелите им се забранува работата на рестораните и баровите после 21 часот. На денешната седница на Комисијата за заразни болести беа присутни и претставници на Независната угостителска комора.